Во свечената сала на Факултетот за образовни науки се одржа трибина на тема „Македонија во средниот век“. На трибината учествуваа доктор Митко Панов, доцент доктор Трајче Нацев, доцент доктор Звонимир Николовски, како и студентите од Институтот за историја и археологија при Универзитетот Гоце Делчев. Ќе бидат опфатени вкупно пет теми, од кои две теми ќе бидат од археологијата и три теми ќе бидат од областата на историјата. Ова е прва научна трибина од формирањето на Институтот за историја со археологија. Во рамките на трибината, сограѓанинот Панче Кукушев донираше книги за овој институт. Нашиот сограѓанин Пане Кукушев ќе донира 10 печатени книги од неговото издание „Каталог на светски монети“ и 40 во електронска форма, што ова е еден убав пример како треба нашите сограѓани да се однесуваат спрема високото образование, односно спрема државните институции. Значи, Донираните книги ќе им послужат на студентите од студиската програма по историја со археологија.